Наместо К15, работниците да добиваат ваучери за одмор. Вака гласи новиот модел за субвенции во домашниот туризам, кој наредните 2 до 3 години ќе генерира надмилионно кевања. Предлагаат и оценуваат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. И на таков начин ќе се реинвестира сегментот во туристичката индустрија, но и во македонската економија. На ваков начин ќе се генерираат поголем број на ноќевања, отприлика нешто повеќе од милион, бидејќи се работи за голем број на ваучери и на вработени, но ќе се овозможи вонсезонски нашите туристички капацитети да бидат полни. Хотелиерите едногласни во оценката, согласни со предлогот на агенцијата за дополнителен стимул во развој на домашниот туризам и хотелиерство. Мислам дека е одлична идеја, бидејќи К15 е секако додаток, односно регрес за годишен одмор и доделувањето негово во форма на ваучер, кој што секако би бил искористен само во рамките на нашата држава, е одлична идеја, особено за поддршка на хотелиерството. Гледајќи го проектот од страна на сферата на туризмот, е одлична ставка за зајакнување на туристичката индустрија, која што загуби доста за време на корона кризата и економската криза исто така. Тоа е добра политика и за развивање на домашниот туризам исто така. На иста мисловна фреквенција е и Анко Анков, градоначалник на една од најпосетените туристички општини во Македонија, Дојран. Како градоначалник на туристичка општина ја поддржувам оваа иницијатива, затоа што истото ова се случуваше пред 2 години, кога владата поради корона кризата субвенционираше со ваучери и во тој момент имавме огромен број на посетители, зголемување на бројот на ноќевања, така што ова е убава иницијатива која што би помогнала многу на домашниот туризам. Од агенцијата се убедени дека предлогот сепак ќе добие зелено светло и наскоро ќе биде практичен за реализација. Оттаму дополнуваат, акумулираните средства понатаму да се прибиваат со данокот на добивка или некој друг данок.